Време е да ги проследите регионалните вести. Пациент претепа доктор во кожно-венеричната служба при клиничката болница во Тетово. Докторот се здобил со сериозни повреди и во безсознание е препратен на скопските клиники. Докторот од кожно-венеричната служба од Тетово паднал во безсознание, откако пациентот бил претепан во присуство на полициски службеници. Се работи за 43 годишен жител од Голема Речица, кој утринава во 2 наврата и го нападнал докторот, затоа што го одбил да му даде изјава со подпис дека негов колега, кај кого имал закажано термин во истата служба, не бил на работното место. Меѓу време барал од него да дават изјава со подпис дека лекарот што би требало да е тука не бил тука, а до душа човекот бил на состанок кај директорот, другиот лекар. Ради одбивање го удриле. Се вратиле после 15-10 минути во присуство на полицајци, тогаш го тепале човекот. Значи ни крив ни дужен бил нападнат. Нападнатиот лекар во безсознание е препратен на скопските клиники. За неколку часа тој се освестил. Првичните информации говорат дека се здобил со повреди на главата. Елезли вели дека секоја недела се напаѓаат доктори, но и останатиот медицински персонал. Решение на проблемот гледа во донесување на закон за заштита на лекарската фела, кој е подготвен, но се чека негово изгласување во собранието. Со постојните закони, како законот за работни односи и закон за здравствена заштита, ние не сме воопшто заштитени, за разлика од наши колеги од соседните земји. Во соседство, само вербален напад. Одма притвор има за тој што го напаѓа вербално, а не да го напаѓа си физички. Лекарите немат оружје со себе, немат завршени заборлашки вештини, имат еден стетоскоп енкало и се грижат за здравјето на пациентите. Ја не знам како може некој да доаѓа во таква состојба да нападне лекар. Од полицијата информираат дека напаѓачот е приведен и задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување на случајот. Министерот за здравство Венко Филипче потврди дека нападнатиот лекар се наоѓа во стабилна здравствена состојба. Да, туку што јавија за оваа информација, непосредно пред да дојдеме туку во болницата, за среќа нема сериозни повреди, тој е во стабилна состојба, ќе го задржат на обсервација колегата на клиниката за неврохирургија, се случно со представници на Министерството за внатрешни работи. Навистина не знам што точно се случило, така да дозволите у текот на денот да излеземе со информација. Во сообраќајна несреќа што се случила на патот Гостивар-Кичево, денес околу 13 часот со повреди завршиле 4 лица. Попладне во околу 12 часот и 50 минути се случила тешка сообраќајна несреќа на патот Гостивар-Кичево, близу каменоломите. Со повреди се здобиле 4. Според информациите од полицијата, во несреќата учествувале 2 патнички возила – Фијат Браво со скопски и Шевролет Спарк со охридски регистерски ознаки. Повредени се 4 лица, 3 од Шевролетот и 1 од Бравото, кои веднаш биле пренесени во Гостиварската општа болница Ферид Мурат за укажување на лекарска помош. На местото на настанот увид изврши екипа од полициската станица Гостивар. Се работи на утврдување на причините и поединостите. 3 лица се повредени во сообраќајна несреќа на автопатот Тетово-Скопје. Возачот од непознати причини изгубил контрола, а возилото се превртело. Тој се здобил со лесни, а неговите 2 сопатнички со тешки телесни повреди. Во 3 одделени случаи полицијата пронашла марихуана и хероин. Вчера околу 17 часот и 20 минути полициски службеници на СВР Тетово привеле 42 годишник од Тетовска Мала Речица, поради тоа што при претрес, извршен врз основа на судска наредба во неговото возило, пронашле марихуана и предмети со остатоци од марихуана. По документирање на случајот, против него ќе биде поднесен соодветен поднесок. Ноќеска 10 минути по полнок на улица Гоце Делчев во Тетово бил лишен од слобода 36 годишник од Тетово, поради тоа што кај него била пронајдена марихуана. По документирање на случајот, против него ќе биде изготвен соодветен поднесок. Вчера околу 16 часот на улица Гоце Делчев во Гостивар од слобода биле лишени 9 лица од Полошко, поради тоа што при преглед кај нив бил пронајден хероин,
По документирање на случајот, против сите лица ќе биде поднесен соодветен поднесок. 45 годишен гостиварец вработен на платната рампа Гостивар вчера вечер пријавил дека околу 21 часот 45 минути бил физички нападнат од едно лице кој одбивало да плати патарина. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Родителите да не паничат доколку детето има страф од тргнување во училиште или градинка, да делуваат смирено и ако има потреба да побараат помош од стручни лица. Ова се советите на психолозите врзани со правилно надминување на проблемите околу прилагодување на дечињата во нова средина и одвојување од дома. Првото тргнување на детето во градинка или во училиште е голем чекор за целото семејство. Родителите се соочуваат со многу прашања. Дали и како детето ќе се навикне на новата околина, како ќе се справи со одвојувањето од нив, дали ќе успее да стекне пријатели и слично. Психолозите потенцираат дека прилагодувањето е индивидуална работа и секое дете на промените може да изреагира различно. Некои лесно ќе се вклопат во новата средина, додека на други ќе им треба повеќе време и ќе го доживуваат тоа како стрес. Стручните лица велат дека во таков случај најважно е родителите да не паничат и да реагираат соодветно и смирено. Едноставно детето добива нов свет и треба да се адаптира на нови другари или од домашна атмосфера влегува во еден поголем круг, што сигурно стресно делува. Секоја промена на овој вид се адаптира со некое невротично однесување. Па може да биде страв, едноставно страв, генерален страв, или страв од отворен простор, или ночно мокрење, или с некој симптом ќе даде. И сме имали такви случаи родители кога доаѓаат и бараат совет. Работата е многу едноставна и ние ги советуваме. Прва и најосновна работа е родителите самите да не паѓаат во паника, бидејќи со тоа ќе ја зголемат несигурноста на децата, него да бидат стабилни и дека тоа се едни минливи фази кои многу лесно можат да се превазичат. Стравовите кои се јавуваат кај првачињата или децата кои што тргнуваат во градинка се минливи фази, нагласува Карахасан, додавајќи дека за да им помогнат правилно на своите најмили, родителите треба да побараат совети од психолозите. Секако, наши модерни денешни родители се многу паничари, сметаат дека многу знаат, меѓутоа не знаат за психологијата. Сум сретнал многу родители кои ништо не знаат, и тоа е голема заблуда дека тие знаат. Треба да се советуваат со психолози, со луѓе кои работат на ова проблематика. Во секој случај тоа е еден минлива фаза кај децата и не е проблем и не би требало да представува проблем. Значи, со сигурност кажувам на сите родители дека тие треба да се сигурни во себе, такви работи се минливи. Во случај да постои несигурност кај родителите или да постои конфликт во семејството, или да постои конфликт помеѓу дедо, баба, родители, тоа вистина ќе го влоши ситуацијата. Обично некои родители се одлучуваат да одат кај психијатри во Скопје да даваат лекови на децата, тоа е погрешен начин. Стручните лица посочуваат дека особено на почетокот многу корисно е секојдневно отворено да се зборува со детето, да му се пренесуваат позитивни примери и искуства од училиште или градинка, за да стекне впечаток дека тоа не се места од кои треба да се плаши. Во отворен граѓански универзитет за доживотно учење Тетово, за период од 4 месеци од мај до август оваа година, се реализираат 2 обуки по верифицирани програми за фризер за жени и мажи и готвач во угостителски објект. Обуките опфатија часови со теоретски дел, практичен дел и часови за проверка на постигнувањата на кандидатите. Учесниците следаат стручно-теоретски содржини, кои се реализираа во училници кабинет и беа во функција на практична обука која пак се изведуваше во реални услови кај соодветни работодавачи. Сите кандидати успешно ја завршија обуката и се стекнаа со соодветни знаења, вештини и компетенции. За успешно реализирани обуки се стекнаа со соодветни сертификати по верифицирана програма. Обука за фризер за жени и мажи ја посетува и успешно ја завршија 9 учеснички, а обуката за готвач во гостителски објект ја посетуваа и успешно ја завршија 10 учесници.
Сите учесници беа невработени лица од регионот на Тетово, активни баратели на работа. Овие обуки за побарувани занимања се реализираат со поддршка на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија и Центарот за вработување Тетово, а како дел од новиот оперативен план Агенцијата за вработување за активни мерки и програми за вработување и поддршка на вработени лица, велат отворениот граѓански универзитет за доживотно учење Тетово. Покрај овие обуки, отворениот граѓански универзитет за доживотно учење нуди неформално образование за возрастни, по верификувани програми за многу други занаети: ѕидари, фасадери, сладкари, ракувачи со градежна механизација, заварувачи, пекари и друго. Универзитетот нуди валидација на претходно стекнати знаења и вештини во неформалното и формалното учење преку проверителни испити за сите занаетчиски дејности. Играта е всушност склоп на една приказка на неколку карактери кои што го сочинуваат друштвото Приборовски. Тоа се ранчето, моливчето, четката и нивната ракета. Значи играта е споена математика и ликовно предметите. Сочинува играта елементи од препознавање на форми, едноставни математички прашања, препознавање на бои, комбинации на бои и слично, што не е само прашање, него туку и го вметнуваме елементот на забави на интерактивни учење. Јас сум Даниел Шијаковски, сум студент на факултетот за електротехника и информатиски технологии. Сум дел од тимот Жмурка. Едукативните игри мислиме дека се многу потребни, бидејќи сите сме свесни дека денеска со развојот на технологијата и социјалните мрежи многу повеќе време се поминува на компјутерот и на играње на било какви игри. Денешните игри за жал се произведуваат како комерцијални игри само за да се продадат. Сметаме дека е неопходно да бидат посебно во ова време едукативните игри дел од образованието, бидејќи не само што го спојуваат моментот на сликовито учење и на интерактивно учење, туку го прават целиот тој момент забавен. Пораката до младите од целиот тим на Жмурка би ни била: никогаш немојте да престанете да учите, да бидете љубопитни и да одите напред како личност и да одите напред како општество. Пораката до институциите би ни била: слушајте ги младите, бидејќи имаат многу добри идеи кои што никогаш до сега никој не ги смислил, и сметаме дека само со таквиот пристап, посебно кон образованието, може да се оди напред. Според она што е договорено меѓу Европската Унија и Турција во март 2016 година, Анкара се согласи да го спречи приливот на мигранти во Европа, како замена за помош од неколку милиарди евра за бегалците кои се прифатени во Турција и кои главно се од Сирија. Но од минатиот месец постојано расте бројот на пристигнување на мигранти во соседна Грција. Пред една недела пристигнаа повеќе од 10 чамци со 600 луѓе, што е првото такво групно доаѓање во последниве 3 години. Председателот Ердоган, наведувајќи дека Унијата не ја доставува потребната помош, се закани дека ќе ги отвори портите и ќе дозволи сириските бегалци, кои во Турција ги има околу 3,5 милиони, да ја напуштат Турција за западноевропските земји. Biz de kapıları açmak zorunda kalırız. Kapıları açmak zorunda kalırız. Yani ya destek verecekseniz verin, vermeyecekseniz kusura bakmayın. Bir yere kadar bu işi katlanıyoruz. Bu yükü sadece biz mi çekeceğiz? На ваков начин тој прави уште еден притисок за остварување на неговата идеја за воспоставување така наречена безбедносна зона по должината на границата со Сирија, земја која е уништена од војната.
Eylül'ün son haftasına kadar Fırat'ın doğusundaki güvenli bölge oluşumunu kendi istediğimiz şekilde fiilen başlatmakta kararlıyız. Bunu Amerikalı dostlarımızla birlikte yapmak hepimiz için en ideal yoldur. Ama böyle bir zemin oluşmazsa hazırlıklarımız tamam, kendi imkanlarımızla bu işe başlayacağız. Ердоган при тоа ја повтори навреденоста на Турција од тоа што досегашните предлози за создавање на безбедна зона, предвидена како место каде што бегалците би можеле повторно да се населат, се игнорирани од западните земји. Овој потек на државните обвинители следува по долгогодишното испитување на шемата изготвена од банкарите за правење нелегитимни пресметки за двојно оданочување при тргувањето со акции. Германскиот регионален суд во Бон соопшти дека двајцата биле обвинети за вмешаност во измамнички случај меѓу 2006 и 2011 година. Тобијас Гулич, портпарол на регионалниот суд во Бон, вели дека станува збор за еден од најголемите даночни скандали во германската историја. Also die beiden sind angeklagt, weil sie damit daran beteiligt gewesen sein sollen an diversen Cum-Ex-Geschäften, hier insgesamt auf 34 Fälle heruntergebrochen. Und dort sollen sie so mitgewirkt haben mit anderen Beteiligten, dass es ermöglicht wurde, dem Staat vielleicht nur einmal oder gar nicht entrichtete Kapitalertragssteuer mehrfach aus der Tasche zu ziehen. Норберт Валтер Борјанс, екс-министер за финансии на Северна Рajna-Westfalia, пак вели. Und das ist sicher mit zwei Personen nur die Spitze des Eisbergs. Wichtig ist, dass jetzt dafür gesorgt wird, dass es keine Verjährung gibt und dass auch am Ende die Banken selbst in die Haftung gezogen werden. Denn bisher kann man das ja immer nur mit einzelnen Beschuldigten machen, weil wir in Deutschland kein Unternehmensstrafrecht haben. Тој додава дека станува збор за активности на, како што вели, многу интелигентни професионалци со високо ниво на криминална енергија. Но според него лажно ќе биде уверувањето дека со осудувањето на осомничените би бил решен проблемот со ваквите криминални појави. Der Glaube, man deckt etwas auf und kann sich dann zurücklehnen, weil man das Problem gelöst hat, der wäre absolut fatal. Die sind jetzt schon wieder an anderen Stellen tätig, wo es geht mit demselben Modell, wo es nicht geht mit einem neuen. Претходна годинава околу 170 полицајци извршиле рација во 19 простории во 4 германски држави, најавувајќи дека властите спроведуваат 10 одделни истраги во врска со овој скандал. Судењето во регионалниот суд во Бон е предвидено да трае 32 дена, а пресудата се очекува на 9 јануари идната година. Времето денес беше сончево со мала до умерена локална облачност. Попладне наместа нестабилно со пороен дожд и грмежи. Нестабилноста се задржа и во вечерните часови. Температурите се движеа од 14 до 27 степени Целзиусови. УВ индексот изнесуваше 6. Времето утре ќе биде предпладне со зголемена облачност и со повремен дожд и ретки грмежи. Попладне облачно со поинтензивни врнежи од дожд, грмежи и засилен ветер. Температурите ќе се движат од 12 до 24 степени Целзиусови. УВ индексот ќе изнесува 5. Тоа беше последната информација во вестите. Останете и натаму со нашата програма. Пријатно!